Утре и задутре во Штип, студентите од Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев Штип ќе го организираат третиот студентски конгрес по општа медицина. На негово присуство на над 500 студенти, свои излагања ќе имаат бројни реномирани имиња на доктори и професори од државата. После неколкугодишна пауза од последниот конгрес во 2019 година, оваа генерација на студенти успеа преку неколкумесечна макотрпна работа на едно место утре да ги собере најеминентните и најзвучните имиња од докторската фела на едно место. Меѓу нив, како пленарни предавачи ќе настапат доцент доктор Владимир Чадиковски, професор доктор Александар Митевски, доцент доктор Виктор Камнар и многу други имиња. На кои теми конгресот оваа година става акцент? Конгресот генерално ќе заземе теми од клиничката област на медицината со акцент на хирургија, интерна медицина, ортопедија. Што значи овој конгрес за идните доктори? За нас како студенти е пред се големо искуство што можеме да се запознаеме многу подобро со професорите, да размениме голем број на информации, да се стекнеме пред се со голем број на практични вештини, да соработуваме и да се градиме како идни лекари на многу подобар и поефикасен начин за во иднина. Дводневното научно излагање ќе заврши со гала вечер. Горди сме на тоа што успеавме да организираме и гала вечер на 18 мај, на која што ќе бидат доделени награди за најдобрата орална презентација и најдобрата постер презентација, благодарение на Фондацијата Мирко Спировски, која што ќе додели два вредносни ваучери од 500 евра и публикација во научното списание Journal Medicine. Организациониот студентски тим помина повеќе од 8 месеци во подготовка на овој научен конгрес, поддржан од УГД, Општина Штип, Клиничка болница Штип и Здравствен дом Штип. Нашите активности генерално беа многу, носеа многу голема одговорност, бидејќи самиот настан ќе вклучи врвни личности и самиот настан е поддржан и од ректорот на Универзитет Гоце Делчев, професор доктор Дејан Мираковски, градоначалникот на Општина Штип Иван Јорданов, како и директорот на Клиничка болница Штип и директорката на Здравствен дом Штип.